Високите цени на репроматеријалите и нафтените горива ги сруши надеждите на земјоделците дека ќе има добро откупна сезона. Тие ги почна активностите за сејдба на останатите градинарски култури, но и понатаму има доза и страф за од неизвестност по која цена ќе се продава. Недостасува договореното производство. Исклучок се одредени градинарски култури, потребни за конзервно-преработувачките капацитети. Тие се помалку се оптимисти дека ќе имаат високи откупни цени на останатите култури оваа сезона. Не очекувам ништо да биде. Ништо не очекувам да биде. Може полошо, още полошо иде, повар не иде. Нафта дел, вчера, динар и пол, вчера, с нощи 3 динара. И как ти обстане, едно тило бензин е 100 динара вече. А сега ќе лопнеме да вадаме пипере, познем куртуват шо, не знам. Не знам как ќе обстанеме. Не може да обстанеме, нема да турме дюбрина, нема да турме шо ќе се роде това. А и от се роде шо ќе го дадаме само трговците да живеат. Шо можеш да очекуваш ти? Планираш еве и пиперки да садеш, шо можеш да очекуваме? Я за ваа година как шо ода сега не очекувам ништо. Значи ќе работаме джабе. Билим ти не ми се ни сада пипер. Ако го садам, треба да го работам, после ќе го земат за чаве. И он ќе е 10 динара, сигурно. Ќе каже, имат фабриката, залика, това, оно не ни треба и крај. Това немат сам и грех. Ама ја го лебо иде 30 динара, 40 динара, гледам вчера. За и ти ще кеја се тия работи. Едно кеја се смоки 20 динара, да не можеш да купаш на дето да му даја смоки да јаде. 20 динара. Денове привршува откупот на пролетната зелка. Викендов таа се продаваше по цена од 10 денари за килограм. Рапидно паѓа и цената на краставиците. За сега добра цена држаат доматите и пиперките, но со овие култури се помалку ги има на земјоделските површини во Струмишкиот регион. Нивната берба поинтензивно се очекува да почне при крајот на месецов, но како што велат земјоделците, произведуваат, а не знаат по која откупна цена ќе ги предаваат.